Наредните 5 до 10 години ќе бидат години на големи промени, промени во кои што нови играчи ќе влезат во пазарот на финансиските услуги, особено на платежните услуги, и банките треба да бидат подготвени да се соочат со ваквиот голем предизвик, вели гувернерот на Народната банка на Република Македонија Димитар Богов. Според него тоа се нови компании кои што се појавуваат и се нефинансиски компании, меѓутоа тоа се компании кои што ги спојуваат финансиите и новите технологии, односно IT технологиите. Значи во светот во последните неколку години се појавија многу такви играчи. Се надевам дека и во Македонија се позастапени ќе бидат, и навистина иднината лежи во тоа спојување на сето она што значи нова технологија од телекомуникации, банкарски сектор до IT индустријата. Ние не може ниту да замислиме каде се тоа ќе не одведе, бидејќи навистина регулаторот како регулатор не е оној кој што ги води овие промени, туку овие промени сега гледаме дека доаѓаат од самиот пазар и од оние кои што подобро ги знаат работите од нас. Меѓутоа, ние како регулатор треба да бидеме подготвени да ги следиме тие промени и секако да овозможуваме тие да можат да се развиваат во сегашната околина. Богов напоменува дека тие ќе бидат голема конкуренција на банките, а во светот веќе се гледа процес каде што големите банкарски групации купуваат или се здружуваат со многу од овие стартапи во така наречената финтек сфера, се со цел да не заостанат и да не изгубат од тој надоаѓачки нов бран на пазарот на финансиски услуги. Тој се надева дека и банките во Македонија ќе имаат чувство да ги разберат овие промени кои што доаѓаат и нема да заостанат во овој сегмент. Поддршка за тоа македонските банки имаат и од Европската централна банка. Би сакале да ја поттикнеме Народната банка на Република Македонија што повеќе да поддржува развој на нови технологии, на иновации, бидејќи сметаме дека овие иновации ќе помогнат во подобрување на платниот систем, и сметам дека ова е многу значајно за една мала земја како Македонија. За овие теми кои што во последните неколку години доживуваат голема трансформација, но и за многу други, банкари и гувернери од 19 централни банки од регионот, од Западна, Централна и Источна Европа, Заедницата на независни држави, Блискиот Исток и Северна Африка, дебатираа на 10-тата јубилејна конференција на Народната банка на Република Македонија, која се одржуваше во Охрид.